Добар ден на сите. Согласно член 80, став 2 од Деловникот на Советот на Општина Битола, ја отварам седницата на Комисијата за финансии и буџет на Советот на Општина Битола со предлог следен дневен ред. Јавен повик за поддршка на проекти и програмски активности на здруженија кои работат во областа на еднакви можности. Кој е за ваквиот предложен дневен ред, ве молам да крени рака. Финансии прво. Едногласно. Врз основа на член 44 од Статутот на Општина Битола, ја отварам седницата на Комисијата за еднакви можности помеѓу жените и мажите со следниот дневен ред. Јавен повик за поддршка на проекти и програмски активности на здруженија на граѓани и фондации кои работат во областа на еднаквите можности. Кој е за ваквиот предложен дневен ред, ве молам да крени рака. Констатирам едногласно. Предлагам по двете комисии да се разговара заедно. Имаме претставник од општината, Викторија, повели. Ви благодарам, претседателка, почитувани советници. Денес, како што кажа и претседателката, на дневен ред е јавниот повик за поддршка на проекти и програмски активности на здруженијата на граѓани и фондации кои работат во областа на еднаквите можности. За овој јавен повик се издвоени 500.000 денари од програмата за еднакви можности. Проектите ќе бидат поддржани со средствата од општината и програмата за еднакви можности во областите на родовата еднаквост, родова еднаквост преку образование, медиуми, здравство, социјална заштита, родова еднаквост преку активности против родово базирано насилство и трговија со луѓе и родова еднаквост и економско јакнење на жената. Критериумите, како и секоја година, се исти за здруженијата, така да се занимаваат со теми од родовата еднаквост, да се регистрирани минимум 2 години и со самите теми кои ќе ги обработуваат, во зависност од тоа, комисијата ќе им додели средства кои ќе треба да ја исполнат во текот на 2025 година. Благодарам. Дали некој има прашање? Значи, согласно повикот, треба да трае 15 дена. 15 дена ќе трае повикот, ќе биде објавен на официјалната страна на Општина Битола, како и другите повици. Добро. Бидејќи другите два повици се објавени вчера, мојот предлог е, доколку секако се усвои денес точката, јавниот повик да биде денес објавен и мислам дека ќе има доволно време да ги видат апликантите апликациите на веб страната. Дали некој друг има некаков предлог? Доколку немате, ги ставам предлозите на гласање. Комисија за финансии, јавен повик за поддршка на проекти и програмски активности на здруженија на граѓани и фондации кои работат во областа на еднаквите можности. Кој е за, ве молам да крени рака. Едногласно. И Комисија за еднакви можности, јавен повик за поддршка на проекти и програмски активности на здруженија на граѓани и фондации кои работат во областа на еднаквите можности. Кој е за, ве молам да крени рака. Едногласно. Со тоа комисиите се завршени. Ви благодарам.